Антимакедонските протести на албанските студенти за федерализација и подоцнежно делење на Македонија доби поддршка од албанските политичари од Албанија и Косово. Ова е потврда дека поголемиот дел од албанските политичари не им е битен етничкиот соживот и коегзистенцијата, туку битна им е поделбата, битни им се заканите и уцените како форма на соживот. И додека фокусот е свртен кон насилно вметнување на Бугарите во Уставот, дел од албанските политичари ни забиваат нож во грб, барајќи нови поделби, нетрпеливост и притисоци. Оваа антимакедонска политика е потпомогната од македонските Курто и Мурто политичари, кои 25 години поддржуваа вакви политики, кои водат кон разнебитувањето на унитарниот карактер на Македонија. Овој тип на уредување потеркна Бадентер, не дели на племенски основи од 17 век, каде не е најбитен професионализмот и прогресот, туку најбитна е племенската поделеност. Племенскиот интерес не прави нефункционални и етнички поделени, водејќи не кон рушење на унитарниот карактер на државата. Само ако го отфрлиме Бадентер, го вратиме името Република Македонија и ја градиме нашава држава врз база на знаење и професионализам, можеме да постигнеме висок степен на општествено-економски развој.